Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме Hot Chocolate with Mint Liqueur, односно топло чоколадо со ментол. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба едно пакување топло чоколадо, 30 мл ликер од ментол и шлаг за декорација. За подготовка на овој рецепт користиме Делимано касерола. Сварете го топлото чоколадо како што е опишано на пакувањето и потоа сипете го ликерот и промешајте. Сервирајте го со шлаг од озгора и уште неколку капки ликер. Ако ви се наоѓа, од озгора ставете и малку рендано чоколадо. А како би било ликерот да го замените со зачин? Ставете малку чили во прав и ќе добиете топло чоколадо со чили. И не заборавајте, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријатели, споделите!